Единствениот организиран турнир во Македонија во табла, Џолев Компани, традиционално по 16-ти пат ќе ги собере најдобрите мајстори на таблата во Штип и повеќето градови од Македонија. 16-та година по ред, кој градот подисарот Штип ќе ни биде и ова година домакин на турнирот во табла Џолев Компани, кој се секоја година одржава во Основното училиште Славико Арсов во населба Баби. А, како што знаете, на пропозициите учествуваат 64 кандидати. А пропозициите се играње сега на една добиена, бидејќи многу време се играше со две, сега го намаливме малку турнирот пократко да биде, за помалку денови да се одигрува. Иначе турнирот очекуваме и ова година од повеќе градови од Македонија да имаме натпреварувачи. А кога и каде ќе се одржи турнирот, термините? А термините на турнирот се ова година 28 и 29 сега јуни, кои се одржуваат во Основното училиште Славејко Арсов во населба Баби. Сигурно организацијата ќе се потружи натпреварувачите да ги имат сите оние добри услови. Па, како секоја година и ова година, мислам дека нема да имаме некои проблеми, ќе биде се во ред и така ќе бидат благодарни и натпреварувачите во секој натпревар што е помирно. Вообичаено на турнирот во населбата Баби со своја екипа настапуваат кавадарчани, кои пак го организираат традиционалниот велигденски турнир Цајкова табла.